сојуз за промени кој го водат меѓутика сами играчи, побара и промена на дел од националната химна. Видете, сите теми во делот на таквите дискусии се затворени. Значи, ние како македонски народ направиме големи отстапки. Може би тие отстапки требало да се направат и пред 30-40 и повеќе години, но како и да е, во моментот вие во Македонија, кога зборувате со македонците, чувствувате една голема на фрустрираност. Зошто? Затоа што сметаат дека делови од албанците кои што живеат во Македонија всушност се привилегирани, особено членовите на ДУИ. Зошто? ДУИ манифестира самовласти и 20 години во континуитет. Кажете ми еден случај кој функционер од ДУИ има одговарано. Ке најдете функционер и од ВМРО, и од СДСМ осуден, казна затвор, издржување, вие немате високи функционери и имања, а се врзува толка голем број на афери, па денеска точно се знае кој политичар, кој бизнис во државата контролира. Тоа на секој чекор граѓаните го зборуваат. На секој чекор и се потврдува, ви доаѓаат различни инвеститори. Што очекувате од овој изборен циклус? Може очекуваме... ли нешто во тоа насока да се промени? Дали може би на сметка на ДУИ е Европскиот сојуз за промени, па и Алијанса на Таравари, која е дел од сегашната владина коалиција, да се изротираат или? Значи, без разлика дали ќе се изротираат или не, првенствено ќе мора да се промени менталниот склоп. Законот е напишан, не се толкува, по него се постапува, кај нас сите ги толкуваат законите. Значи, законот мора да се почитува, кај нас нема владење на право. Ние ќе се бориме да се имплементира правото и да се постапува, да има правда подеднакво за сите. Кој направил грешка да одговара без разлика дали е член на ДУИ, СДСМ, ВМРО, знам или било која друга политичка партија.